Секој ден, убав ден со Радио Бела. Добар ден и од мене. Во продолжение на нашата програма Убав ден со Радио Бела, денеска наш гостин, како и што најавивме, Васко Јосифовски, тутунопроизводител од Битолско Трновци, со кого што во својство на креатор на групата Македонски тутунари на социјалната мрежа Facebook, неформална група која што ги организираше протестите од незадоволните тутунари, ќе проговориме за одредени актуелни теми кои што се поврзани со тутунопроизводството и откупот на тутунот. Секако, денеска повод за неговото гостување е реакцијата која што ја упати до нашата редакција на гостувањето на министерот Ходжа, кое што беше искажано дека не треба да се произведува тутун надвор од договореното, што значи дека во тој случај би се произвел вишок тутун. Започнуваме со оваа ваша реакција. Зошто сметате дека може да се произведува според вас вишок тутун? Од каде излегува тој вишок тутун и на каков начин државата треба да се справи со тоа? Прво, добар ден до гледачите. И поздрав до тутунарите. Видете, ја мислам дека министерот или не ги познаат работите, или едноставно каже оно што сакаше да каже без оглед на последиците. Да се каже дека за да нема тутун вишок, треба да се држиме до договорите, навистина е непознавање на работите. Министерот изгледа не знае дека се случува особено по селските средини, на тутунарите да им се случуваат договори на 300, 500 до 700 кил. Есе, министерот треба да каже како едно земјоделско семејство ќе обстане со 300 или 500 килограми тутун. Од таму е и она дека се појавува вишок на тутун. Значи, доколку се направат реални договори, доколку се скратат договорите на оние кои што имаат по 10 тона, да не ведам и 30 тона дори. Меѓутоа, овие што имаат по 10 тона тутун, доколку на нив им се скрати, а им се даде на овие на кои што сега во моментов им дадоја по 350 кила тутун, ние ќе немаме вишок на тутун. Ние и вака немаме вишок на тутун. Доколку не влезеше тутун од Албанија, доколку не влезеше тутун од Бугарија, во Македонија ќе немаше тутун. Факт е дека од минатата година остана вишоци тутун во откупувачките центри. Тоа е затоа што увезува тутун. Веднаш после нова година, минатата година, се увезе тутун и веќе тоа е тутун што нив им остана, како залиха. И се викат, па ние имаме залиха, нормално ќе имате уште кога увезовте. Доколку не беше тој увоз, немаше да има. Јас имам прилика, можност пред неколку дена да разговарам со еден пријател на тема увоз на тутун, каде што човек за 2017 година јас имам сознание за некои 80 тона увезен тутун од Албанија. Тој гаде, шо ти е тебе, какви 70 тона? Лично јас увезов 750 тона, вика, меѓутоа тоа беше со дозвола. Чекај, кој тебе ти дозволил да увезиш 750 тона тутун, ориентален, од Албанија? Ти на тој начин си му возил левот на најмалку 300 семејства. Објаснувањето од страна на откупувачите и од страна на ресорниот министер е дека тој увезен тутун, зборувам за легално увезениот тутун, е за доработка и преработка во капацитетите кои што ги има, ги располага нашата држава. Во тој дел за увозот на тутун, подоцна, но она што сакам да ве запрашам е следно. Значи, групата Македонски тутунари, организирана неформално преку социјалната мрежа Facebook, создаде на вистина едно незадоволство кое што беше искажано во неколку наврати низ протести на улиците низ Прилеп, со запирање на сообраќајот во близина на Прилеп и последен протест беше во Скопје. Од тогаш нема протести, но јасно е дека ткивото кое што го започна сето тоа да се искаже револтот на тутунопроизводителите оваа година е веќе расчепкано. Кажете ми сега конкретно прашање. Како вие сметате, бидејќи вие сте креатор, иницијатор на таа група,
Како вие сметате понатаму како тютюнопроизводители да се организирате за да можете да се застапуваат реално и легитимно интересите на тютюнопроизводителите во Македонија, бидејќи очигледно во делот на законската регулатива има многу недостатоци кои што треба, за кои што треба да се ангажирате како нивни представници? Видете, пред се ние сме тутунари и сме слаби познавачи на законот, што не значи дека не можеме да дојдеме до законски решенија. Е сега, како се расчепкавме меѓу себе? Тоа е некое проклество во македонецот, да тогаш кога треба најмногу да сме сплотени, да дојде до раскол. Очигледно беше дека некои работи не треба да функционира така како што функционира. Меѓутоа, за да се средат работите, треба да се разговара и да се дојде до заедничко мислење, до заеднички став. За жал, интересот е заеднички. Да, интересот е заеднички. За жал, не најдовме некој договор дека треба да делуваме во еден правец. Ние на вистина имаме иста цел. Целта на иницијативниот одбор, целта на новиот иницијативен одбор кој што функционира во моментов во групата македонски тутунари е една иста, да постигнеме што поголем успех во областта на предавање на тутунот, на цената на тутунот, да постигнеме што поголем успех во промени на законот, каде што ќе се олесни работата на тутунарите. Меѓутоа, за штата ни се различни. Е се, кој прв ќе стигнеме до целта, останува да видиме, и најверојатно, во некој момент, некаде, ќе се сретнеме и ќе мораме да склучиме примирје. Да. Тоа веројатно ќе мора да се случи, ако не сега, може би во подалечна иднина. Меѓутоа, еднаш, оние кои што овако започна, а да бидеме начисто, дека ваков успех, како што ние од никаде се појавивме и на вистина ја здрмавме државата во поглед на тутунарството, мислам дека заслужува и внимание и дека треба да им се даде шанса и на едните и на другите да направиме нешто за тутунарството и воопшто за земјоделството. Веќе почнаа да се формираат првите нови здруженија. Јас и претходно пред да влеземе во студиото реков дека гледам од се 4 групи во прашање во моментов. И тоа, бившиот сојуз на тутунски здруженија, актуелниот сојуз на земјоделски здруженија, иницијативниот одбор, кој што на некој начин исто така се неформална група, каде што е Игор Мирчевски, Тони Ангелески и останатите. И вашата неформална група, која што уште делува преку Facebook социјалната мрежа, но она што е за поздравување, би рекла, е формирањето на нови здруженија од областта на тутунопроизводството, што може би ќе дадат и ново светло во поглед на таа организација. Што сметате дека вие лично, бидејќи вашите ставови често пати ги пренесувавме ние новинарите кога се организираат тие протести, што сметате вие лично дека може да се направи во тој поглед, сега во моментов, пред да се започне новата реколта за тутунопроизводство, бидејќи сега е моментот да се планира, сега е моментот да се склучуваат договори? Сега е најбитно, бидејќи во овој момент сојузот на земјоделски здруженија е тој кој што најверојатно ќе преговара и ќе треба да ги одобри, да стави подпис на предлог договорите, треба на некој начин да го притисниме да се заврши работата онака како што посакуваат тутунарите. Значи, Менде Стомнаровски, како подписник на здруженијето, мора да застане на страна на тутунарите или доколку не е во состојба да го направи тоа, јавно да каже, да се повлечи. Би било, може би, некакво решение, некое од новите здруженија, доколку успееме да формираме некое ново здруженије во брзо време, да добие шанса да се вклучи во тие разговори, затоа што доколку добиеме договори како што ги добивме минатата година, тогаш подобро е воопшто да не стартуваме со тутунопроизводство, затоа што ќе имаме дури и полоши услови од годинашните. Значи, доколку не се промени законот, без оглед колку министерот да тврди, колку од министерството да тврдат дека се откупуваат ваков или онаков тутун,
да бидеме јасни. Во законот за тутун никаде не пишува кои сорти тутун смеат да се увезуваат. Значи, законот е недоискажан, во ред, може би, немаме квалитет за некоја одредена сорта тутун. Меѓутоа, факт е, општо, светски е познато, дека ситнолисниот тутун, од типот, прилеп, е светска класа. И тука нема отстапување. И сега ние сите зголуваме ситнолисни тутуни да ни доаѓаат од Бугарија, од Турција, од Албанија, па дури и од Грција. И нормално дека во такви услови ние не можеме да стопнуваме. Значи, мораме да притиснеме сите, без оглед дали сме легитимни во овој момент, дали не сме легитимни, дали сме, како да кажам, правно регулирани. Тоа е небитно. Битно е дека мора да се изврши притисоци затоа што министерот јасно ги покажа своите квалитети, јасни се неговите познавања, јасна и неговата заложба дека тутунарите се некоја маргинализирана структура на населението која што не заслужува големо внимание, затоа што ако беше поинаку министерот имаше низа алатки да го среди овој хаос. И од таа причина велам дека исклучиво тутунарите, представници на тутунарите, дали вакви или онакви, мораме да се избориме за солидни договори, за утре, други ден, да не бидеме повторно донесени во истава ситуација, да не се чудиме каде ќе го предаваме вишокот, едноставно, да не ни се појавува вишок. А вишок тутун во Македонија нема. Јас тврдам дека вишок тутун нема. Вишокот тутун го измислија откупувачите во соработка со Министерството и со оние на кои што им се дозволи да увозат тутун. Рековме дека тутунот е единствена земјоделска гранка, тутунопроизводството, која што е регулирана со закон затоа што спаѓа во делот на наркотици, така што мораме да се придржуваме кон законските решенија. Оно што сакам да го запрашам е следно. Има одредени сознанија дека на терен има вишок, пак ќе збориме околу тој дел, од 3,5 милиони килограми, дури се шпекулира со некои бројки до 7 милиони килограми. Се уште не е јасно колку, иако пријавувањето на вишокот беше до 5 февруари, нели, крајниот рок, се уште не се знае колку е вишокот, но од понеделник е јасно дека ќе се откупува. Дали, еве, од позиција, доколку ви се даде такво право, од позиција на човек кој што може директно да делува, од позиција на министер, што би направиле во овој дел да ги заштитите правата на тутунопроизводителите, но и да делувате согласно со законот? Рековме дека има одредени одстапки во законот, одредени работи и празнини кои што доправа треба да се дополнуваат. Еве, видете, вишок на тутун ќе немаше доколку се регулираше на овој начин. Секој тутунопроизводител да имаше нормални количини по членови во семејството. Сметате дека така треба да се определи? Така треба и да се определи. Затоа што не можете ви на некој кој што е двочлено семејство, сопруг и сопруга, да им дадете договор од 10 тона тутун и да очекувате квалитет, да очекувате другите да немаат вишок, кога со 300 кила тутун не се обстанува. Значи, тука треба автоматски да се делува. На тоа мора се делува. Мора се делува и во областа на инспекторатот, каде што ние сме сведоци дека инспектори на терен, колку и да тврдат и од директоратот на инспекторатот, колку и да тврди и самиот министер, дека инспекторите им се буквално секој ден по терен, тие може би се по терен, меѓутоа зборуваме за 1 до 2 инспектори во одредени откупни средини, така да не се екипирани луѓето. И вие не можете да постигнете успех на тој начин. Значи, мора многу работа да се промена. Не е едно за човек да каже ова ќе го промениме, па ја средивме работата. Има од моментот на почнување на договорите па до последниот ден на предавање на тутунот, има за што да се разговара. Певе, викаме сега, ќе почнеме со откуп на вишокот на тутун. Јас ќе кажам дека вишокот на тутун, доколку го имаше, ќе беше заведен, ќе беше ставен во некоја категорија, уште за време на сувата таксација на тутунот. Зошто до пред 2 месеци никој не зборуваше за вишок на тутун?
што работеа теренските работници на откупните фирми. Тие вршеа сува таксација. Таму точно знае кај кој производител колку тутун има. Контролорите што... Јасно, јасно. Зошто ниту еден откупувач не излезе да каже дека мои договорачи имат произведено олку вишок? Тоа значи уште едно што оди во прилог на што го тврдам, дека тутун произведен како вишок во Македонија не постои. Доколку се беше онака како што требаше да биде, доколку се беше организирано, доколку се ставиа во служба на тутунарите и сојузот на земјоделски здруженија и министерството, тогаш сеќе беше во ред. Меѓутоа, работата на министерот не е само тогаш кога ќе настанат проблеми на терен и тогаш да се растрчаме како муви безглави да не гледаме како одиме. Работата на министерот е во текот на цела година. И доколку министерот во текот на таа година ги согледа проблемите, доколку министерот преку владата инсистира, иницира промени на законот, доколку види каде се проблемите, ние денес нема да имаме проблеми. Меѓутоа, ако министерот министерува само затоа што посакал да биде министер, да бидеме јасни луѓе, не може да биде министер само затоа што облекол добро одело и лакирани чевли. Министерот сепак треба да работи. Евидентно е, кај нас министрите, особено министрите за земјоделие, веќе 30 години немаат, ама лис хартија помрнато во корист, во полза на земјоделието. Ниту еден не сработил ништо за земјоделието. 30.000 домаќинства или семејства обработуваат тутун во Македонија, ова согласно договорите отприлика секоја година така се движи. Има некоја оптимална граница, колку може Македонија да произведе тутун, тоа се движи од 25 милиони до 30 милиони во најдобрите денови кога Македонија само еден имаше, тутунски комбинат Прилеп, како единствен монопол, така и го викае и ден денеска така остана. Прашањето до вас е следен. Со оглед на развојот на земјоделството и барањето на некој начин за подобрување или олеснување на обработката на земјиштето, за било која земјоделска сега култура зборувам, се оди и се тежне натаму да се работи фармерски, што би се рекло дека тоа би било на некој начин на големи површини и употреба на напредна механизација. Но тутунот е трудоинтензивна дејност, каде што се бара многу работна рака, особено ориенталниот тип на тутун, тип Прилеп 66. Според вас, треба ли Македонија, кога зборуваме за развојот на тутунопроизводството, да се врати на традиционалното, кога семејствата исклучиво обработуваат тутун, за да се дојде до тој квалитет како што се бараше, или пак да се оди по патот на развој, како што сега кажав, а тоа е фармерското производство, каде се произведува со 10 тони тутун и така натаму. Како може во тој дел, сега зборуваме која насока да ја фатиме, како може во тој дел да се стави некоја законска измена за да може и откупните компании да бидат задоволни од квалитетот на тутунот, а ова е согласно традиционалното производство, а од друга страна, додека ако стане збор за фармерско производство, да го оставиме на крупно лисните тутуни, каде што се знае дека мора да биде на големи површини и тоа чинам на времето се произведуваше во обителскиот крај. Видете, тутунот е стратешка социјална култура. И треба да се има во предвид дека најмногу застапен е таму каде што земјиштето не одговара за други култури. И сега не можеме ние во долненскиот крај да им наметнеме на луѓето да произведуваат наместо тутун зелка или пипер или боста. Значи, се си има своји специфики. И тутун мора да биде поделен на баш она што го велам, на ситните фармери, на земјоделците. Не може да застане некој со огромни површини, затоа што такви ќе се појават двајца, тројца. И тогаш ќе ги доведеме во опасност обстанокот и на селото, и на многу селски семејства. Ние сите заедно сведоци сме на се повеќе пропаѓање на селата. Ние сме сведоци на села каде што буквално нема млад човек. Во Пелагонија се повеќе земјоделски површини остануваат необработени затоа што нема кој да ги обработува, да бидеме јасни. Земјоделието бара млади луѓе.
Не може доволен човек од 70 години да биде земјоделец. А младите луѓе, со ова политика, со давање на шанса на двајца, тројца, петмина во определени средини, ние ги бркаме младите луѓе. А штом ги збркаме младите луѓе, тогаш завршивме и со тутунарство, и со градинарство, завршивме едноставно со земјоделие. А ако завршиме со земјоделие, тогаш ние сме завршиле со се, затоа што од тука, од земјоделието, од храната, почнуваат се друго натам. Ние, очигледно, кај нас се гледат однопаку работите. Че развиваме се друго, меѓутоа земјоделието ќе го запустиме. Не случајно во светот се придава големо значење на земјоделието. Не само на тутунарството. Само кај нас се придава значење тогаш кога треба да се ограби. Колку поевтино се купи, колку може поевтино се земи, тогаш се обрнува внимание на земјоделието. И тогаш се растрчани сите, тогаш демек се е во ред. А тогаш не начини. Во моментот кога ќе дојде да се израдуваме на она што сме работеле цела година, нормално, како што вие кога ќе земите плата се чувствувате подобро, така и јас сакам оној момент кога ќе го давам тутуно, да се чувствувам малку погордо, по-ослободено, а не си одам од монопол и размислувам кој пат да го фаќам, каде сега со овие пари, не стига до никад. И не сум, дај Боже да бев само јас, дај Боже да бев само јас со количини од 300-400 кила по договор. Меѓутоа, јас познавам стотици семејства кои што се така ограничени. И сега имаме луѓе со по 2 тона вишо. Кај да ги носиме ни? Имам случај со млад човек, татко на 3 деца во Трновци. Доаѓа кај ми ка, абе, имав 350 кила, договор го наполнав. Сега шо правам со другиве 2 тона? Што да му кажам на тој човек, јас да го запали тутунот? Тоа е многу навистина. Факт е дека изминатата година беше специфична, бидејќи уште со почетокот на годината, во периодот кога се склучуваја договорите, имаше тогаш и ограничување на тоа колку површина може да биде под договор за производство на тутун. Најверојатно и оваа година ќе биде така, но она што сакам да ве запрашам е следно. Дали и понатаму сметате дека земјоделството, земјоделската дејност како дејност треба да биде социјална категорија, бидејќи земјоделците во другите држави од Европа па и од светот, веќе се толку добро организирани што представуваат не социјална категорија, туку сила која што може да делува за развој на државата. Дали државата во Македонија во изминатите 30 години направи доволно за земјоделството да не биде социјална категорија, туку напротив, да биде економски двигател? И што треба да се направи? Видете, се направија обиди. Се направија обиди, очигледно неуспешни. Тоа беа оние програми за млади земјоделци, програми за жени фармери, што ти ја знам таму. Меѓутоа, факт е дека резултатите се никакви. Затоа што не е работата во тоа само некому да му дадете трактор, плугови и повели оди оре. Земјоделците произведувале и со постари машини и по-квалитетни производи. Меѓутоа, секој пат проблем бил пласманот. Тука не е проблем. 30 години во Македонија за земјоделството, пак ќе кажам, не е направено ништо од најпрво да тргнеме реконструкција или како да го наречам на земишниот фонд. Ние имаме парцели кои што се не под вода, кои што не можеме да ги наводнуваме. Имаме парцели кои што се ситни до таму да буквално доколку влезете со трактор да орате, веќе половина тракторот е во туѓа нива. Значи сето тоа требаше некој министер, некој зрел човек да застане и да го среди. Оние и ситнети парцели сепак да ги доведеме до некое окрупнување. Секој пат, ево, во Грција сум имал можност да видам каде што се доведува канали за наводнување буквално до сите парцели. И сега, доколку една култура се покаже дека во моментот не е добро да се произведува, дека нема пласман, тогаш многу лесно луѓето може да се преориентираат, затоа што ја имаат основата, имаат вода. Кај нас, вчера баш разговарав со некој, ми викаат, па добро, не мора да садите тутун, садете пченка. Во ред, јас ќе садам пченка. Меѓутоа, на кого ќе му продам таа пченка? Што ќе правам со таа пченка? Ќе ја јадам? Или,
Тоа му беше во смисол, знаете, она, па ти можеш да се преориентираш, остави го овој докторот што е од градот, нека си сади тој туту. Па нека сади тој пченка, зошто сам јас да садам пченка? Дајте, ако е за пченка, ќе садиме сите пченка. Сакате да кажете да работиме оно што го знаеме? Јасно. Значи, секој да го работи она за што е квалификуван. Ја не сум доктор, не можам да правам операции. Ниту докторот може да биде земјоделец, да бидеме јасни тука. Се си има своја тежина. Доколку се нафатил дека ќе биде доктор, па нека се ја брка негова да работа. Јас ќе ја брка мојата работа. На тој начин ќе имаме услови за живот. И јас, и тој. Вака останува тој да може да живе и дури да решава за мојот живот. Дали се сложувате со ова што го напоменав на претходното прашање дека треба Македонија во делот на развојот на тутунопроизводството да се врати на тоа традиционално производство, во смисла на тоа да има и поголеми контроли, рековме дека законот да ја регулира таа област, но инспекторатот да биде на терен кога не е соодветна површина пријавена за тутунопроизводство, а се сади некоја друга култура и обратно, има вишок на килограми во однос на ова сега што го дискутираме, не смее да има вишок. Јас се сеќавам како дете, ако имаше повеќе стракови од колку што треба во договорот, инспекторатот, контролорите, тие стракови ги уништуваја. Значи, треба ли поголема контрола тука во тој дел и зашто би се залагале доколку еве на некој начин би биле дел од некое издружение, би биле легитимен представник на тутунарите или пак би можеле да преговарате со одредена политичка партија или представници кои одлучуваат во парламентот каде што и се носат тие законски решенија? Јасно дека треба да се воведе построга контрола и во производството, и во пласманот. Но пак ќе кажам, сета филозофија е во уредувањето на меѓусебните договори. Доколку се овозможат договори на нормални количини, тогаш нема никој да насади повеќе од она што треба да го насади. Доколку јас треба да насадам, да речеме, 4 декари и од нив да произведам 800 кила тутун, јас ќе насадам толку и ќе произведам толку. Меѓутоа, тоа треба да биде подеднакво кај сите производители. Тоа ќе немаме проблем. Ако сите преживуваме на тој начин. Значи, легална конкуренција. Јасно. Е, сега, ако производството тежи 25 милиони килограми тоа, и тие 25 милиони килограми, доколку се поделат на фамилиите, на бројот на членовите, тогаш ќе дојдеме до некоја бројка каде што треба секој да има некаде околу 800-900 кила по член во фамилија. Ако мојето семејство број 3 члена, ја имам право на 2,5 тона, па не сум ненормален да насадам да вадам. Прво, не можам ли да извадам повеќе од толку? Толку е силата на семејството. Повеќе ќе извади оној кој што му се дала можност да работи со аргати, и тоа е прашање кој што треба да се регулира, затоа што доколку веќе работи со аргати, тогаш нека погледат, нека работат луѓето и така. Меѓутоа, нека пријават фирми, нека работат како фармери, регистрирани како фирма, нека ги осигураат тие луѓе. Зошто од една страна луѓето да бидат социјални случаи, да земат социјални помошти, од друга страна стекнуваат од вам дневници, значи, на тој начин имаме сива економија, имаме неплаќање данок, избегнување плаќање данок, значи, фактички, работиме криминално, а викаме дека имаме некаков успех. Криминалот никаде не е успех. Сосема ве разбирам, ми се сложувам со ведел. Јас на крајот би сакала само да ви кажам, бидејќи еве веќе половина час, рековме ова е прв пат што сте гостин во студиото, но се надевам нема да биде последен, затоа што навистина оваа тема е комплексна, има многу што да се дискутира и јавно да се говори, бидејќи предлози, размислувања, различни ставови, доколку не бидат искажани, тогаш исто како и да не биле, а мора да се делува во овој дел, рековме 30.000 семејства, не се малку кои што екзистираат директно или пак индиректно се занимаваат со тутунопроизводство. Што е она што на крајот би го кажале од позиција на човек кој што беше во организацијата на протестите, ги знае
одлично работите што се поврзани со тутинопроизводството и исто така пак може и да направи споредба со рековме два модели на тутинопроизводство во некој поранешен систем и овој денешен. На крајот, што би препорачале до останатите кои што во моментов не следат во однос на тоа што треба да се направи, зборувам за подобра организација на тутинопроизводителите за да може да се делува во развојот на тутинопроизводството. Па, мислам дека тутунарите треба да сватат дека доколку не се организираат на здрави основи, немаат иднина. Тоа дефинитивно е така. Значи, сакале или не, мора да се пристапи кон формирање на здрави тутунски здруженија и здрави тутунски сојузи, каде што битката за подобрување на условите за производство и условите за продажба на основниот производ тутун, ќе ја водат на вистина луѓе кои што ја познаваат тематиката, луѓе кои што се остручени за тоа и луѓе кои што со еден збор нема да се повлечат во таа борба. Бадијала, што и да направиме, доколку било која карика, знаете, откаже од тој ланец, тогаш тутунарството нема еднина. Значи, тука мора да се води сметка и во самата организација на тутунарите, и во она што се вика влада и министерство. И таму мора да постојат луѓе кои што ќе се посветат не само на тутунарство, него воопшто на земјоделието и луѓе кои што на вистина ќе работат за земјоделието. Доколку направиме спрега помеѓу земјоделските здруженија и министерството и откупувачите, доколку сите заедно ги сватиме работите дека треба да соработуваме, не едни со други да се искористуваме, тогаш сме го нашли патот до подобрување на производството. И ќе имаме сите успех. Меѓутоа, доколку едните гледаме да ги подкопаме обидите на другите, едните ги саботираме другите, ние ќе тапкаме во место, дај барем тапкање во место, ние, верувајте, ќе пропаѓаме се подолу и подолу и ќе дојдеме во момент кога, наместо да имаме млади луѓе, наместо да нашите деца да се тука, ние, верувајте, ќе дојдеме по селата да нема кој да не закопа. Значи, мораме сите заеднички да изнајдеме начин и да работиме сложно. За заеднички интереси би рекла и еден збор точно, како завршница да се најде мунасип. Инаку, точно, мунасип. Инаку тешко ќе ни биде. Да. Благодарам за разговорот, господин Јосифовски. Се надевам ќе бидете повторно гостин и може би веќе се најдат некои решенија за тоа што и сме како регион и како држава во трка со времето да се обезбедат услови, да се започне нова реколта. Во секој случај треба и да се планира новата земјоделска реколта без оглед од кои сектори од земјоделството. Благодарам. Ви благодарам и јас на поканата.